Заврши реконструкцијата и асфалтирањето на делницата на регионалниот пат од Виница до селото Лески. Се работи за една од најфреквентните сообраќајници во општината, која поврзува три населени места, односно е главна комуникација за жителите од Виничкото село и населените места од општина Зрновци. По завршувањето на градежните работи, увид направи и градоначалникот на Виница Ивица Димитров, кој рече дека сега е овозможено подобро поврзување за граѓаните од целиот регион. Од сточниот пазар Виница до село Лески во должина од 1850 метри. Овој патен правец е проширен од 4 метри на 4 метри и 25 сантиметри, инвестиција вредна 10 милиони денари, а средствата се обезбедени од Јавното претпријатие за државни патишта. Во текот на летото, општина Виница планира да реконструира и да асфалтира уште 13 улици во населените места, за што веќе е објавена тендерска постапка за избор на изведувач на работите. Тендерот е објавен пред десетина дена, а до 10-ти овој месец очекуваме дека ќе заврши и ќе видиме која фирма ќе го добие. А предвидени се средства во висина од 18 милиони денари, каде што ќе се асфалтираат 13 улици во цела општина Виница. Меѓутоа, дел од овие 13 улици, дел ќе бидат и реконструкција на постоечки улици кои што се во значителна лоша состојба. Градоначалникот Димитров истакна дека средствата за реконструкција на улиците се од буџетот на општината. Во делот на подобрување на инфраструктурата, локалната самоуправа на Виница веќе работи и на помали проекти со кои треба да се решат клучни проблеми на жителите од повеќе населени места.